Мене ми е посебно драго да учествувам на оваа наша сесија или предавање едно кое ќе биде на тема Достоевски и Макдоналдс, малку необичен наслов, каде што сакам да фрлам поглед на тоа како се вкрстуваа денес западната и источната книжевност, односно што денес подразбираме под книжевност. Затоа што таквите теми, какви што е ова што сега ја предавам, остануваат отворени теми до самиот почеток на предавањето и тоа е уште еден предизвик што се нафати да дојдам овде. Според публиката ќе оценам до каде и колку можам да одам во елаборација на таа тема. Односно, судирот на глобализацијата и локалните книжевности. Тоа ќе биде темата на моето предавање.